од Германија во Тетово, со опрема и задача да откријат како, кога и зошто избувнал пожарот која проголта модуларната болница во Тетово и однесе 14 човечки животи. Денеска во опожарениот објект се трага по причините, а четворицата форензичари од Германија од 9 часот изутрина ги прекопуваат црнилиштата и премеруваат. Двајца од нив се форензичари за истрага на пожара, двајца се форензичари за ласерско мерење и фотографирање на просторот. Експертскиот тим е дел од сојузната криминалистичка полиција која работи на национална и меѓународна соработка, истраги, истражување и развој, а ги покани владата. Доаѓањето на странската стручна помош отвори многу правни дилеми и ги загрижи познавачите на правото откако владата најави дека кани експерти. Според законот за кривична постапка, единствено обвинителството може да побара вештачење од странство ако таков експерт или институција не постои во земјата. Според адвокатот Звонко Давидовик, постои можност, ако не е испочитуван законот, вештачењето на германците да падне пред судските инстанции како круцијален доказ. Ако нема таква наредба, а некој дојде во контакт со доказите кои треба да бидат предмет на вештачење или во постапката, докази и доказни средства, ги контаминира доказите. И јас верувам дека може би обвинителството издало наредба таква, но тогаш се поставува прашање зошто луѓе од странство, кога законот налага да се определат вештаци домашни, и ние имаме лицензирани овластени судски вештаци, и установи за послужени вештачења, и такви установи има. Петте минат обвинителија водат истрагата за една од најголемите катастрофи, но за Телма денеска прв пат објаснија во кој својство се германските форензичари и како се повикани. Според јавното обвинителство, постапката е запазена и не владат, туку тие ги ангажирале експертите од странство. Согласно Законот за кривична постапка и Законот за меѓународна соработка во кривична материја, обвинителството донесе наредба и испрати барање за меѓународна правна помош преку Министерството за правда на Република Северна Македонија до надлежните органи на Република Германија. Сојузната криминалистичка полиција од Германија е со висока експертиза во подршката при истраги, особено во делот на форензички науки, ДНК анализи, електронски истраги и идентификација. Стои на нивната веб страница. Обвинителите од Тетово пак веќе издадоа 8 наредби, собираат материјални докази и ги сослушуваат очевиците и вработените, а истрагата ги одведе и во фирмата Брако, која ги произведе и монтираше модуларните болници. Најмногу прашања обвинителите упатија кон Тетовската болница, која ја пушти во употреба модуларната болница, а градежниот факултет во Скопје го задолжија да изработи вештачење за типот на материјалите.